Здраво, дечки. Се слушаме добро, да. Добро, ми... Чекай, Шева, чекай. Окей, okay, здраво на сите. Јас денес ќе изборам нешто малце по-различно од што до сега сте слушнале на, на Beer.js евентите и веројатно тоа што ќе слушнете и натаму. Иницијално почнам со оваа тема која што гледаме тука. Да се навртам малко само, да не заборавам да се представам. Кој сум јас прво? Јас сум Илија Бошков, ако сте биле на неколку пред, на назад, мислам дека 8 беше, исто имав еден толк за, за страпи. Инако сум full stack developer во CodeCam од некаде околу 2017. Искрено јас почнав со програмирање баш поради една многу специфична работа. Така малце порана возраст, фастинација со игри и така натаму, како што сум сигурен дека многу и од вас ја имале. И некако сакав да наврзам во тоа поле. Така што почнав некаде со... со 3D игри ми беа, нели, Older Age тогаш, 2000-ти некаде. Па од секојаш ме интересирало како работат, како се прават и некако се најдов така да, да го разгледувам тоа поле како, како нешто што сакам да го работам, да речеме. И го почнав тоа. Почнав и со 3D моделирање и со правење на... пробување на правење на игри. Со... Од некоја причина почнам со C++, ете, не знам зошто. Како повише минеше време, како одев понатаму, се наоѓав дека самото правење, пошто почнав некако се најдов во малце по-ниско ниво на, на програмирање, почнав некако да се ориентирам на кај правење на мој гейм енджин, некои такви глупости. И се најдов дека не ми е толку интересно целта да правам игри, него самото развивање на, на софтвер и... и тоа малце по-ниското ниво. Од тогаш, еве, доста години после тоа, се наоѓам во CodeCamp, работам како full stack developer, углобало работам веб, ама 3D и 3D рендерирање ми е како една пасија која што не ми е умрена од тогаш. Исто така, од програмирање Dry, Do Not Repeat Yourself ми е една од обомилените принципи, така што ако сте били на 8-миот, ќе видите дека истата презентација е, овоа интрото е малко сменето и така натаму, така што reuse. Е сега, јас иницијално која ја мислев, идејата ми беше супер, значи како е, супер, ќе предаваме нешто 3GS, нешто React, и сето тоа е супер, како React да го внесеме во третата димензија. Ама за нешто да внесеме во третата димензија, прво треба да знаеме која е третата димензија, како, како тој свет изгледа, како тој свет из, работи. И така што... Добре дојдовте на 3D Rendering 101. Мислам дека може би го грешив евентот, ама се надевам дека имате доволно живци да ме истрпите сега. Еве, после две супер презентации на многу интересни теми. И Векослав и Кристина има одлични презентации, така што се надевам дека може да ви одржам внимание за стварите што сакам да ви ги кажам. Не знам колку ќе стигнеме со тоа, ќе пробам да ви доловам основите на 3D, како, како се тоа работи. Веројатно нема да научите се, пошто јас не знам се, ги знам основите, тоа и можам да ви го пренесам. Ама надежно, ако ви изгледа интересно, ќе имате добра основа и успот во презентацијата ви стави в референци, каде може да одите, каде може да најдете сите информации што ги зборам, за да, да направите еден по-добар deep dive во тоа што ќе го зборам. Окей, okay. 3D. Што е 3D? Кога не е доволно, два димензии, ставаме уште една и имаме 3D. Иницијално голем развој на 3D рендерирање се, се случува во раните 90-ти, каде што има еден бум на, на 3D, каде што игрите преминуваат од 2D, од едноставни Super Mario и сите тие во 3D. Едни од нив се Doom и Wolfenstein. Сега компјутерите ни се доста, доста појаки од тоа тога што имало. И, еве, нешто што е изградено за, за споделување на текстуални документи, HTML, сега денес е една огромна комплицирана технологија и цел свет, каде што имаме многу... многу богати искуства, имаме, имаме видеа, имаме JavaScript, имаме анимации, имаме дори сега и 3D рендерирање. Кога викам сега, викам во последните 10 на 15 години. Пред тоа со Flash, сега со WebGL и така натаму. Е сега, 3D е малце по-комплицирано од тоа што го имаме. Вие сте навикнати на 2D, вие сте навикнати на веб страни, отвараш страна, имате текст, имате содржини, имате, ако работите React, работите со компоненти, Angular исто, имате некои ствари кои што сте навикнати да ги гледате. Тоа се представени како 2D, како пиксели, знаете, и сите величини ги изразувате во пиксели.
Во 3D е малку поразлично. За било што да направиме, нема некој едноставен процес. Мора да знаеме основна математика, линеална греба и сето тоа. Јас ќе пробам да ви дадам интро како вие може да работите со 3D без да ги знаете сите тие работи. Е сега. Јас иницијално гледате валјда доле на екраните дека имам доста слайдови тука. И додека му го покажува фова на некои од колегите, дадо една добра идеја дека можам наместо да ви го зборам тоа цел сат и да отепаме многу време на основи, може едноставно да ви покажам нешто малце поинтересно. И би сакал да го искористам една алатка која што исто така ја почнав тогаш, се вика Blender. Зошто Blender? Окей. Okay. Сега сме скрос во топик, значи има и JS, ви ведетвам, значи тоа е скрос на крајот таму некаде, ама чисто да ви доловам што е 3D прво. Окей. Okay. Не е Photoshop, не е Illustrator, не е Vector, не е Raster, нешто е сосема измеѓу. Значи во 3D прво. Кога имаме веб, имаме две дименции, имаме вертикала, имаме хоризонтала, x, y, тоа е се. Е сега, во 3D имаме 3. Тоа значи дека имаме x, y и z. Значи координатниот систем го гледате и имаме плюс една димензија и свето тоа. Стварите кои што ги прикажуваме, објектите кои што ги прикажуваме на веб, не се елементи HTML, ако работиме во Photoshop, не се некои леери, не се некои ефективно колекција од пиксели кои што се лепат една врз друга за да добиеме финална слика. Тука, затоа што имаме уште една димензија, прикажуваме малце по-комплицирано. Значи мора да го прикажеме вистинскиот објект од сите страни, не може само да имаме една проекција од тоа за да го видиме, туку мора буквално да ја имаме целата репрезентација на самиот објект како мора да изгледа во 3D простор. И тоа како се случува, тоа е еве пример еден 3D модел, ја гледате оваа коцката тука, може да ја гледаме од било која страна. Од било која страна можам да ја ротирам камерата која што ја имам во ова и може да видиме како е таа составена. Значи секој 3D објект е составен од неколку основни примитиви. Значи е составен од точки, многу едноставно, тоа е наједноставната работа која што постои во 3D светот, таа е буквално само една позиција. Обично е представена како малца математика, вектор со три компоненти. Значи имате вектор со кој што е уствари, може да го замислите како три бројки, x, y, z. Како што имате позиција, не знам, топ и лефт на HTML, имате x, y, z, за да кажете каде ви е вашата точка. Точка само по себе не е многу корисна, така што имаме и нешто што се вика face или полигон. И тоа е една, како да го кажам, една страна која што е составена од најчесто три, најчесто се користат триаголници за рендерирање, но може и да бидат од повише, значи полигони. Овие представуваат самата површина на моделот. Ова е модел, кога ќе направиме такви конекции меѓу повише полигони, тоа се вика меш. Чисто за да ја знаете терминологијата, што ја користиме малце понатаму. Е сега, гледаме дека самиот објект има и своја боја. Само малко, јас вака си запишав некои работи кои што сакам да ги покријам тука. Има своја боја. Таа боја е ефективно дефинирана од нешто што се вика материјал на тој објект. И да, има и шейдер, некој слушнав шейдер кажа така што. А, да, добро. Спојлери. Окей, okay. Значи еден материјал дефинира многу својства за самиот објект. Значи во овој случај тоа е бојата како ќе изгледа. Може да ја смениме, чека само да сменам кој вью е тука. Да. Може да ја смениме бојата како ќе изгледа и боја најчесто не е доволно. Најчесто ни треба нешто што се вика текстура. Само момент. Кај сум? Добро. Значи рековме. Ова се објекти. Составени се од работите кои што ви кажав, имаат позиции, се поврзани во полигони. И сега за боја, еве ви еден пример. Иначе го вклучив. Како може да видиме како изгледа основниот објект, како изгледа сето тоа поврзано и како изгледа финалниот рендер кој што го гледаме. Значи, самите мешови, самите објекти немаат ништо сами по себе, така што користиме нешто што се вика текстури. Текстури се уствари како 2D светот го проектираме на 3D објекти. И тие се мапираат уствари на правиме ефективно мапа, која што се вика UV мапа, која што кажува како една слика ќе биде проектирана врз моделот.
Јас знам дека овоа свето ви звучи многу абстрактно. Мислам дека има интересно демо на крајот, што ќе ви се допадне така што издржите. Е сега, нешто што е многу битно за графика се шейдери. Шейдери се во програмирање, ние сите програми кои што ги правиме, дури и самите JavaScript кодови што ги правиме на веб, се извршуваат на самиот CPU. Шейдери се уствари програми кои што самите графички API и графички енджини ги препраќаат до самата графичка за да ги изврши. Зошто? Затоа што, не знам, валјда знаете, валјда не знаете, CPU е добар за бројчени операции, за обични, за цели броеви, додека графичката е, едната клучна разлика е дека графичката е добра за калкулирање на линарна алгебра, за тоа што рековме, се представуваат со полигони, со триаголници и сето тоа. Значи, графичките се генерално ептен добри и за супербрзи математички калкулации со вектори, со матрици, со такви работи. Е сега, за сето ова да може да се прикаже, значи за да може да направиме нешто малце повеќе од само да прикажеме една коцка или една сфера на екранот и за да сето тоа изгледа малку поинтересно, имаме вакви програми кои што се извршуваат на GPU, се викаат шейдери. Има два типа, генерално, има повеќе, ама овие се двата кои што не се најбитни на нас, и тоа се Vertex шейдери, кои што се Vertex, точка, буквално, нивниот импут е светот и тие нивниот аутпут е уствари позицијата на секоја точка. И овие се користат пример за манипулации со објекти. И еден од побитните, мислам, vertex шейдери се нешто што не толку често се користи, ама пиксел или фрагмент шейдерите се уствари тоа што тоа парче програма која што одлучува како било кој пиксел од даден објект ќе изгледа. И не само од даден објект, туку и од самиот, може да биде од самиот екран кој што се рендерира, може да биде од објектот. И овие се користат, овие се многу клучни, за да имаме било какво интересно 3D рендерирање. Значи, овие се програмите, уствари, што одлучуваат дали ќе има сенки, какви ќе бидат сенките, како ќе се рефлектира, како ќе влијае светлото на објектот. Ќе се навратим малце покасно на шейдери. Тоест може и сега вака да направиме. Спомнав материјали. Материјалите се уствари само обична конфигурација која што ја користиме во склоп со нашиот модел, каде што му кажуваме кој шейдер да го користиме, значи има различни стилови на рендерирање, различни имплементации. Како ќе изгледа, дали ќе биде малку попластично, дали ќе биде малку помодерно, сега ќе стигнеме и до тоа. Каде што буквално одлучуваме тука која боја ќе биде објектот, кои текстури ќе му ги пратиме на шейдерот, па тој да си заврши работа и да се одлучи како ќе изгледа тој објект. Тука има многу својства, тука има значи боја, рефлективити, кои текстури, color map и height map. Овие мапи се уствари само различни текстури кои што самиот шейдер ги користи за различни работи при калкулација. Е сега, спомнав нешто со осветлување. Мора да имаме и светла во нашата сцена, за да може да се осветли објектот, за да може да видиме различни 3D сам по себе. Значи, ако имаме 3D без било какви додатоци, тоа ќе изгледа многу досадно. И тоа можам да ви го покажам вака. Значи, во Blender, во моменталната сцена која што имаме, имаме едно светло тука. И ова светло, ако го придвижам, само малко да додам уште нешто. Добро, ево го. Ова светло, ако го придвижам, може да видиме дека ќе се смени и позицијата, ќе се смени и како изгледа нашиот објект. Значи, без ова светло, сцената изгледа вака. Досадна, обично, нема ништо, освен тоа што се вика амбиентално осветување, кое што ни дава малку перцепција на просторот. Така што, светлото се многу битна работа во една 3D сцена. Која сме веќе кај сцена е уствари само колекција која што го опишува просторот. Значи опишува што има во даденият простор, како треба светло да се прикаже. Значи во оваа сцена моментално што ја гледаме, имаме едно светло, имаме два модели и имаме една камера. Окей. Значи од светло се буквално само логички конструкти. Не се физички работи кои што ги имаме на сцената, не може да ги видите најчесто ако гледате пример во некоја игра, ако гледате пример сонце или ако гледате сијалица и таа има некаква си форма околу неа,
Тоа не е вистинско, тоа се најчесто само ствари кои што се ставени таму за да ја подобрат илузијата. Всушност, било кои работи и калкулации што ги гледате, колку и да изгледа реалистична играта, сето тоа се ствари само добри хакови. Во овој случај имаме неколку типови на светло и разликата меѓу нив е тоа што, пример, овоа се вика Point Light, сега што ви го покажав. Видовте дека како го мрднав, тоа е уствари само една точка и тука ни е битна само позицијата, која боја е и колков интензитет има тоа светло. Има и друг тип на светло, кои што се викат, пример, во овој случај во Blender се вика Sun, во сите други места се вика Directional Light. Тоа значи дека позицијата, ако го мрднам ова светло, не е битна. Само е битна насоката, каде ода. Окей. И имаме Spotlight, имаме Ambient, тоа што ви го спомнав, значи тоа е само тоа малото светло кое што ни дава малко само плюс детали на сцената. Камерата, исто така логички објект, се користи најчесто од самиот, што и да користите, тоа се вика Rendering Engine, се користи од самиот Rendering Engine, за да се одлучи што ќе биде прикажано на екранот. Затоа што 3D простор е тридимензионален, ние морал тоа да направиме некаква си 2D проекција за да биде тоа прикажано на вашиот екран, така што од самата камера е тој конструкт кој што го користиме за да одлучиме каде е гледачот на таа сцена. Има нешто што се вика Field of View, колку широк поглед може да има и колка е висината и ширината на самиот гледач на сцената. Е сега, lighting. Да се наврата малку на светлото, осветлувањето е многу комплициран топик. Реалноста и видеоигрите и графичкото рендерирање се многу различни. Во реалноста имаме бесконечно калкулации, нашите очи се многу комплицирани конструкти и е тоа нереално тешко за да се изведе на компјутер. Така што отсекуваш, од почетокот до сега, работиме со апроксимации, со хакови, со workarounds, со многу гениални имплементации, кои што од почетокот еве Doom видовте како изгледа како нешто ептен, банално, вака кога ќе го размислиме, до сега, не знам кој од вас гейма, кој не гейма, ама игрите денес се стварно нешто феноменални. Значи, иако правиме шорткатовите не се ептен добри. До толку што може да симулираме, да направиме доста добра апроксимација на како физичкиот свет работи. Ова е еден од најстарите типови на осветлување, се вика фонг. И уствари, тука се, ова е уствари еден тип на шейдинг кој што се користи. Значи, ако го би правеле, пример, шейдер, може да искористите, ова е чиста математичка функција, за да одлучите според светлото и според бојата и својството на објектот, како секој од овие пиксели треба да изгледа. И да речеме дека во оваа сцена, светлото тука изгледа вака малку попластично. И овој е многу стар, многу застарен шейдер, кој што има многу лимитации. Најчесто изгледа вака лажно и пластично. Исто само со текст. Сцена го поминавме, значи камера која спомнав, може да имаме различни проекции. Затоа што имаме перспектива, може да биде ортогонална, каде што имаме малце по-директна проекција. Добро. Е сега, знам дека ви досадив, значи ова е досадниот дел. Ова е стварно досадниот дел, значи стварно не е интересен толку многу да го слушате, ама се надевам дека ќе ви помогне малце за да разберете што сакам да ви покажам и што ви покажувам и што сум направил за надежно да ве заинтересира, можеби да чепнете и вие вакво нешто. Окей. 3JS. Супер. Еј, јас се извинувам, заборавив нешто многу битно. Назад. Окей. Како работи се тоа прво? Стигнаме до 3JS без да се вратиме назад. Окей. Значи, традиционално на секој оперативен систем си има графички драйвери кои што некако треба да ги пристапиме. Не се замараме со толку комплицирани, секогаш имаме ниско ниво, имаме нешто повисоко, нешто повисоко и нешто повисоко. Во овој случај на Windows имаме различни API кои што ни дозволуваат да имаме интеракција со графичката, тоа е Direct 3D на Windows, се вика Metal на macOS, OpenGL е многу убава API која што е крос платформ, се наоѓа на се од вашиот телефон до вашиот, ако имате некој фенси фрижидер, не знам. Vulkan е некој spiritual successor на OpenGL и секако главното, најбитното, WebGL, кое што за тоа што се собраме тука денеска, мислам ја барам зашо дојдив. WebGL.
Valjda Canva знаете, що е, сте видели, се сретнали, не знам дали сте работили 3D со него, ама не само 2D, има функционалности за 3D. Canvas и самиот WebGL е уствари чисто JavaScript API, кое што најголем број од модерните браузери го имплементират. Тоа значи дека имате пристап исто како што имате пристап до Windows објектот, имате пристап и до самиот WebGL контекст. Може да земете Canvas, може да инициализирате WebGL контекст и да почнете да си цртате. Ако сте работеле Canvas, сте изцртале најверојатно некоја линија, имате некој браш, можете да цртате, да правите што сакате. Исто како што има и библиотеки за Canvas, има библиотеки и за 3D. И за, 3D. Затоа што ако правиме се со WebGL директно, имате много за работа, имаме много код за да постигнеме много малко. Исто така, нешто што е много битно е дека најмногу од мейнстрим гейм енджините денес поддржуваат и таргетираат WebGL. Тоа значи дека Unity, Unreal Engine и Godot, не знам дали го знаете Godot, Godot е топ open source алтернатива на овие два, и ја би топо ви го препорачал да го пробате, ако ви интересира такво нешто. Сите тие знаат и можат некако да таргетираат WebGL. Тоа значи дека било која игра и да ја направите во Unity или во Unreal или во било што, сите се погрижили да ја таргетираат вебот како платформа која што има голем потенцијал. Добро, одиме назад пак и шобема. Не ми е убава структурирана презентацијата, ама се надевам дека ја пренесувам поенето. Окей, 3.js, рековме, WebGL сам по себе, доста комплицирано API, доста гломазно, доста ново код. 3.js е едно од првите API-а кои што или библиотеки или фреймворкови кои што го имплементира, некои си малце по високо ниво на опишување на 3D сцени со JavaScript. Кратенка, имаме малце по специфични конструкти од тоа што го нуди самиот WebGL. Има многу ресурси, има стварно премногу ресурси. Значи имате еден тон и знаење, документација, примери, блог постови, се што ви треба. Алтернативи, како што реков, скоро секој гейм енджин. Babylon.js, многу добра библиотека, исто сум ја користил, топови ја препорачал. Малце по-модерна од 3.js, малце по-убава архитектура и така натаму со сите, не знам, лекции научени после 3.js. Или користите WebGL директно, ако сте епте на јаки хакери. Окей. Јас ќе ви покажам сега неколку примери за како изгледа една минимална 3.js апликација. Направи HTML файл, стави го овој код, вклучи една скрипта само. Иначе ова е сето земено директно од 3.js документација, да знаете. Quick start, тоа е тоа. Добро. Имаме сега некоја си парча код каде што го импортираме 3.js. И ова се тие конструкти кои што ги викам дека може да ги издефинираме преку JavaScript, преку убаво API. Ми го импортираме 3.js, креираме сцена, креираме камера. И затоа морав да ви ги објаснам што е сето тоа претходно, затоа отепавме време. Креираме камера, креираме нели и самиот рендерер и му кажуваме колка ви се димензиите и на крајот уствари го апендаме самиот елемент, кој што е всушност самиот канвас. Креираме обична коцка и му асајнуваме материјал. Самата комбинација од геометријата, материјалот и самиот меш го додаваме на сцената. И тука има малца код каде што ја поместуваме камерата и имаме една функција која што со request animation frame ни дава да уствари да вртиме да ја вртиме коцката. Тоа изгледа нешто вака. Ништо посебно. Е сега. Нели почнавме да зборуваме уствари јас ко ставив React на словот, ама ете, до сега не ни спомнавме React, не ни спомнавме многу JavaScript. Ама не знам можеби некој од вас направи асоциација, ама оваа стварта со сцената има многу смисла како да се ја мапирате во нешто како што е хиерархично, нешто што е изразливо како HTML или како компоненти или како нешто такво. Не сте единствени или јас не сум единствен што си ја направи таа асоциација и некој седнал и го направил тоа. И тоа е една библиотека која што се вика React 3 Fiber. Ова е буквално мал лесен врапер на 3.js со што ни овозможува да ги користиме сите овие API-а и да ги изразиме нашата сцена како React компоненти. Тоа ги има сите бенефити кои што ги има React. Може да ја користиме хуковите, може да користиме цел state management и цел екосистем кој што вече е развиен околу React. Што е според мене многу cool.
Babylon.js исто, што го спомнав претходно, тоа е друга библиотека, исто има врапер кој што се вика React Babylon.js. Истото од претходно, само би ви го покажал вака. Вака изгледа у ствари самиот React 3 Fiber. Едноставен, малку поедноставно прикажување на иста сцена која што ја направивме претходно. Значи, ова е компонент кој што ни креира меш, може да сетираме геометрија негова и да креираме материјали. И сето ова, многу кул стварта е дека, нели, овие се обични пропови, имаме тука некои хукови кои што ги користиме и буквално можеме да ја користиме истата тоа API која што сме го научиле, која што сме инвестирале време. Добро, како ова изгледа? Ова се со две кутии, цел код сега ќе го покажам. Не ми работи линкот, а? Добро, окей. Вака изгледа. Добро. Окей. Вртевме кутии, коцки и сета тоа. Самиот хомпејдж на 3.js има многу примери. Значи има многу кул апликации, многу интересни. Ова е од хомпејджот на Lamborghini, ова е некој си тул кој што го имаат направено за буквално од слика да може да го смените осветлувањето. Уште една работа пред да зачитам, стварно знам дека сум досаден. Нели, го поминавме фонг, досаден, обичен, стар, доста легаси начин на осветлување. Сега скоро сите нови рендеринг енджини поддржуваат малце по-реалистична верзија од тоа. Тоа се вика physical based rendering, доста модерна техника која што пробува материјалите да ги изрази според физичките својства на вистинскиот свет. Значи, наместо да имаат само боја, да имаат некои обични нормал мапи и слично, тука се изразуваат според физички својства. Значи, гледате, има боја, има колку е метален материјалот, колку е груб, дали е, пример, рефлективен или е груб, каде е рефлективен и така натаму. Кога ќе ги комбинираме овие ствари, добиваме многу по-реалистичен модел на приказ на објектите во 3D просторот. И тука има една споредба која што ми е меѓу традиционално рендерирање и истото со нови, по-модерниот начин на приказ. Добро. Демо тајм. Стигнаме некако до крајот. Имате QR код, може да го сканирате да го пробате. Ова е нешто што сакав да склопам за тоа што знаев дека презентацијата нема да биде нешто многу интерактивно, многу интересно. И тоа е, може да го најдете тука. Јас би го покажал локално, за тоа што стварно има еден модел кој што е голем, и сега ќе ви го покажам, а што направив тука е, уствари, само обично демо, каде што може да смениме различни сцени и да видиме моделот како ни изгледа. И плюс мала манипулација на материјалот на самиот модел. Значи, тука може да видиме дека сега сме во некоја си соба, може да сменам боја на патиките и ова може да го искористите, пример, при правење на некој, не знам, конфигуратор или кастомайзер на не знам, на мајци или било што. Телефони, кейсови за телефони, некои такви работи, чисто као пример за каде било користеле. Е сега, има еден доста убав модел кој што го најдов. Ова е прашето. И ева како изгледа во соба, ама малце поинтересно е што може да видиме како овој модел би ни изгледал во различни околини. И тука имам направено неколку присетови кои што може да ги искористиме, за да видиме како различни бои, пример, би изгледале во различни осветлувања. И верували ли не, ова сето, овие копчиња тука, сите се чисти HTML копчиња, нема ништо посебно. Сите промени на состојба што ги правам тука, што ги менувам, се уствари само use state, промена, се пасува на проповите и самото се взима, самиот 3GS ја презема натаму за да ја направи промената на сцената. Easter egg. Добро. Окей, и имам едно, мислам дека и пиво тука некаде, да? За жал не успеав да го мапирам скопско, ама тоа е тоа. Добро. Мене ова ми беше нешто што стварно мислам најдев многу добар модел и многу добро изгледа и Нени се спонзор така да уживај, окей, како? Како? За скопско викам, нени се спонзор уживај, кога ќе биде? Ќе договориме другот. Окей. Корот за ова само набрзина би го покажал, за да не ја да не го трошиме времето многу, веќе се не знам дека ви е касно и ви се спие. Значи, ова сето секако дека не се гледа, добро. По-добро е вака?
Да? Добро. Още малце. Окей сме. Добро. Секунда само. Окей. Значи, ово е буквално апликация, която ще почнете с Create React App, како и да е. И гледаме дека имаме нещо, що се вика Color, което ще е буквално само повик на хук, со почетна вредност исто. RGB, така, нормално. Имам некоја синиза од различни околини, различни сцени кои што ги имам, кои што се име и урола. Овие се хукови кои што се исто експонирани од самиот React Refiber и уште неколку стейтови за да знам на која сцена сум, во која околина сум и дали да ги прикажам контролите. Тоа е чисто за овоа, пошто вака на екран е окей, на телефон е ужасно сплескано се. И од тука натаму дефинираме. Значи, наместо предходно да креираме рендерер, самата 3D сцена ја дефинираме преку нешто што се вика Canvas, ово самиот React Refiber. Го скалирам на цел екран, дефинирам камерата какво ќе биде и ставам, овие се неколку работи кои што се пример има, реков, многу богат екосистем, многу предефинирани работи, самите контроли кои што ги имам за ротација се веќе дефиниран компонент. Самиот environment е веќе дефиниран компонент и ова е едина работа која што јас сум додал заедно со нашата сцена. Нашата сцена е само една моја компонентче која што го имам направено, која што прима боја, позиција и такви работи и има едноставна лейка за да ја лоадира сцената, во зависност на тоа што е пратено на проб, која ќе ја лоадира, да ја прикаже. Ова се уствари самите компоненти за приказна сцена и еден едноставен use effect каде што при секоја промена на бојата или на сцената ги изминувам сите материјали и каде знам да сменам, ја аплицирам бојата која што е пратена на проб. Ова цело само по себе е некои си 200 линии код од кои што некои стотина се само за контроли. Така што доста едноставно, доста лесно за користење и има резултат кој што изгледа доста убаво и надежно можете да ги мампирате вашите знаења кои што ги имате од фронтенд девелопмент во нешто што е малце по необично. Од мене, од оваа презентација толку, не е толку, уште една работа само. Кодот го имате тука, може да си го симнете, може да го стартнете, да го разгледате. Сето ова е достапно спаковано со 3D модели со се. Земете го, разгледайте си, сменете нешто, не знам, ставете си некој модел ваш, што и да е. Надежно некој од вас ќе го најде ова интересно и ќе ве инспирира да чепнете нешто малце по-различно настрано од само UI и бекенд. Прашање за Илија имаме? Ајо тука ќе почнам. Прво по мушко, тестер. Ајде. Дали конкретна примена за ово ме интересира, пошто кариера да ја почнав како дизајнер, а префрлив тестер. Дизајн тестингот ми е онака стейпл. Вакво нешто никога не сум имал ни прилика ни да тестирам, ни да видам како ли слично. Чисто ме интересира твое мислење, видување и така натаму, како би се верификувало при конкретна употреба. Чисто, тен хай левел, чисто како вију ми треба. Извини, пошто немам идеја у момента. Може да повториш само последната реченица, не те слушнав добро. Сори, чисто твое видување, како ова би се верификувало на конкретен usage, значи која... Како би се верификувало? Да. Од аспект на, нели, што би верификувале, што би проверувал? Кодот, самата имплементација, чисто overview, затоа викам што тоа што... Зборуваш во концепт на тестирање, така? Да. Не, мислам, не варам да бидеш тестер, ни еден момент, чисто твое видување. Од тука може да ја ќе извлечам идеи. Да ти кажам право, немам појма, ама јас што би тестирал за тоа што нели, ова е React код и така натаму, јас би го тестирал самиот код, да се осигурам дека формата на сцената ја има таа очекувана форма која што јас ја имам и дека, пошто нели, React компонентите би има, ова е повише технички одговор за самата имплементација, би го тестирал исто како што би ја тестирал било која React апликација.
на исти начин. Со тоа што ова е 3D, тука немаме accessibility, немаме тоа е еден од дробековите, типично пример во самиот во да речеме во веб имате accessibility, имате screen reader, имате ствари кои што се за да може да пристапуваат, не знам, лица со препречености, тука ги немате тие работи, а тие се работите кои што најчесто тестинг фреймворковите ги користат за да може да валидират дали вашиот елемент се користи, дали е прикажан, дали има точната содржина и така натаму. Освен да го тестирате кодот со unit тестови како обична React компонента и обична функција, не знам што би било. Дизайн тестинг, искрено не знам како концепт што опфаќа, така што толку од мојот одговор не знам повеќе. Здраво. Здраво. Прво, фала што го предаваш ова, бидејќи ретко да гледам да предава некој за 3D конкретно, пошто ја работам како 3D артист. Моделинг и текстуринг. Ме интересира едно прашање за веб програмата. Дудук сум за софтвер инженеринг, by the way, така да, сори за тоа. Али, ме интересира, ако сакам да тестирам било што околу ова, така, дали можам да импортирам своји објекти, PBR, шейдери, текстури и такви работи? Апсолутно, да. Во Blender тоа што не ви го покажав е дека, мислам, не знам што користиш, ама било што и да користиш. Користам, а ја користам Blender, да. Substance не е битно се. Експортирај FBX, импортирај во Blender, ако, така? Ама сигурен сум дека има експортери за Maya и за било што. Овој специфичен пример кој ќе го имам користи GLTF формат кој што вика. Blender има out of the box експорт за него, ама за било која технологија, било кој game engine или rendering engine, има out of the box лоудери за FBX, за било што. Така што, што и да експортираш, пример, работите кои што ги гледаш тука, за твојот пример, да речеме, за твоето прашање, овој моделот што го покажувам, така, е уствари баш Substance Painter, која ќе го експортираш од таму, ги добиваш истите работи. Добиваш Color Mapa, Normal Mapa, Roughness, нели, Specularity и света тоа. Одлично. Така што тоа што го експортираш, тоа ќе го добиеш тука благодарение нели на Physically Based Rendering што го имаме сега. Фала многу, тоа е многу кул со. Така да, одлично. Топ. Здраво, Илија. Здраво, Андреј. Многу ме заинтересира со твојата презентација поише за 3D светот и сакам прво иницијалното прашање ми беше дали може ова да се експортира во Blender и да се користи директно, ама ми беше одговорено од претходното прашање. И другото прашање што го имам е скрос noob question, може би за некој што работи game development, ама што е уствари ray tracing и што направи Nvidia да изгледа се тоа толку убаво, затоа што јас како юзер гледам дека се е убаво, али дали знаеш што подетално е ray tracing или... Зборуваш за како вака убаво изгледа? Да. Аха. Има едно кое што се вика... Чека само малко. Добро. Изгуглите physically based rendering, че добиете една математичка функција која што уствари како самото осветување се калкулира. Како уствари од сите овие текстури кои што ги имаме, сите различни типови на текстури, добиваме вакви ефекти за да може да се прикажува сето убаво. Да бидам искрен, тука многу кучна работа е ова што гледате од околу. Ова се вика HDR мапа и тоа е уствари 360 степени слика. Тоест повише слики од сите агли кои што се користат како лажна околина во овој случај, кои што се исто, ако ротирам околу моделот, може да видите дека се проектират на самиот модел. И со тоа фейкаме уствари дека вистински е на таа сцена и дека вистински има ствари околу неа. Да. Да. Нема светлина, сето е фейк и апроксимација, ама многу добар фейк. Во реалност, пример, извинувам што една работа само, во реалност, ако кога би имале, пример, ако играш Need for Speed или нешто такво, кога возиш, имаш рефлекција. Најчесто тоа се прави со тоа што на самата позиција на колата имаш еден тон камери што прават исто 360 и таа во реал тајм се мапира на самата кола и затоа имаш вистинска рефлекција. Ако е фенси играта, ако не е, пак е ова. Тест. Баш ми се допадна презентацијата, бидејќи имам и со Blender и со Unreal Engine веќе работено.
но ме интересира каков е импактот на перформансот, зависи од каков модел се импорта, бидејќи сепак е фронтен, треба да се лоудне на браузер, баш тоа ме интересира во за разлика од еве што покажавте и патиката и лименката и колата, каков е импактот на перформансите. Тоа ќе го одговорам со едноставен пример. Еве го локално, така? Одам на Porsche. Некоја секунда, окей. Beer.js 10.coldcam.com. Патиката неколку секунди, така? Надежно неколку секунди. Е сега. Кликнеме на Porsche. Уште едно прашање, ако може. Ова е 80 мегабайти модел. Мислам, голем дел од тоа се генерално текстурите, затоа што се голема резолуција. Не сум толку одговорен, не се спремав на време за презентација, така што нешто вака склопив на брзинка. Овој модел беше супер, со голема резолуција слики, ама тоа сето си кошта и времето што не го посветив да ги намалам, сега го чекаме тука. Не сум ги видел, ти кажам право, ама затоа што 80 мега претпоставувам дека се поголемки. Може во меѓувреме јас да поставам едно прашање. Нешто налик на ова имам видено на некои вебсајтови за продажба на... значи нешто овакво сум видел на сајтови за продажба на автомобили. Сега јас немам познавање од 3D моделинг. Мене ме интересира, например, има некои можности при гледање на, при гледање на одреден автомобил, дали може во зависност од моделот, например, да се отворат врати или хауба, багажник, или тоа се различни модели, например, во таа состојба? Абсолютно може. И не само тоа, мислам, го гледав, мислам, примери што имат направено луѓи, што Lamborghini, ви спомнав, има направено баш тоа. Ќе го скипнам интерто и генерално го имате овоа. 3JS, истата работа која што имам јас направено, со тоа што има тука анимации плюс, кои што се тригерираат кога ќе кликнам јас на нешто тука. И сега сме внатре. Истата работа. Со, еве, како што Векослав ви даде домашно, ќе ви дадам јас, земите го мојот пример, направите го внатре да влева камерата. Супер, благодарам. Моето прашање веќе беше опфатено на Филип. Ме интересираше каде би нашло примена оваа техника, на какви вебсајтови? Телеком, Lamborghini, Mercedes. Било каде што имате најчесто нешто, кај што имате нешто да продаете. Apple со, апсолутно станови во Скопје, да. Истото оваа техника. Исто оваа техника што ви ја покажав пример со лажните околини може многу лесно да ја пренамениме за пример фейк шетање ни станови. Направи на неколку места и тоа ќе биде многу банално користење на 3JS, ама сепак е use case за 3JS, каде што може да навигирате ни сцена само со тоа што ќе ги смените овие environment мапи. Замислите дека оваа соба моментално е, не знам, оваа просторија тука. Може да имаме исти 3D, мислам, иста 360 степена слика од понатаму и јас да изфейкам дека сум се предвижил со тоа што само че јас сменам environment мапата со таа таму. И тоа често се користа, така работат сите, ако не знам, ако сте гледале, не знам, некои сайтови за станови кои што имат 360 степени view, или 3D, или VR, или шо и да е, баш така работи. Па дури и Google Street View исто. Уште едно прашање. Се слушаме, да. Се слушаме, да. Јас имам прашање за перформанс. Што ако го правам ова и ставам стотина објекти, 3D објекти? Со среќа. Не. Тогаш контрапрашање? Се шалам. Како да го оптимизираме да може? Што мислиш ти? Има многу техники различни кои што се за оптимизација. Има батчинг, има... Сега, реално сум доста out of the loop,
ама има до... пример, многу битна работа, помали текстури, помали модели, помал поликаунт. Поликаунт, која викам, збрвам помалку точки и со помалку точки, со подобри текстури може да добиеме подобар ефект од колку што со, не знам, high poly, high res текстури. Так. Добро. Најлесен фикс е тој. Исто како страната побрзо што ќе ти уладира, ако користиш повише HTML и CSS, помалце огромни слики. Супер, супер. Одлична презентација. Фала. Јас да одговорам на ова за оптимизација, сега мислам дека е ново. Саксесор на WebGL се вика WebGPU, тоа е 3,5 пати побрзо. Сега проверив од ова, така да тоа би било оптимизација на ова тука. Сигурно ќе има некој фреймворк из ова JavaScript, па тоа ќе иднината. WebGPU, WebAssembly, сето тоа е потенцијална потека за оптимизација. Зборам од чисто техничка имплементација. Така.